Добро утро, колеги. Ово утро магловито, ладно и загадено. Ово утро дишеме загаден воздух и ке разговараме за загадениот воздух. Кој е главниот виновник за отровот кој што го дишеме секој ден во зимскиот период? Токму на оваа тема, повеќе детали, разговарам со Филип Стојановски од Центарот за климатски промени. Добро утро и добро дојдовте во нашата Утринска. Добро утро и ви благодарам на поканата да бидеме дел од вашата емисија. Кога веќе решивме да зборуваме за загадениот воздух, ми напоминавте за некој истражување од професор доктор Мираковски околу загаденоста на воздухот. Што вели тоа истражување? Каде е најзагадено? Кој придонесува најмногу за загаденоста на воздух? Така е. Значи, професорот Мираковски со него во склоб на лабораторијата Амбикон при Универзитетот Гоце Делчев и Штип од кондонаторот UNDP изработија студија на пропорционирање, да кажеме, на PM частичките кои влијат врз загадувањето. Најчесто кога зборуваме за загадувањето во градот Скопје, то главна загадувачка субстанца во воздухот се PM частичките. Ние имаме две фракции, PM10 и PM2.5. Професорот Мираковски, заедно со неговиот тим од лабораторијата Амбикон, поставија мерија на две места во Лисичи и во Карпош, значи во населба Ново Лисичи и во населба Карпош. Преку целата година ги зема овие PM10 частички и потоа ги анализира. Зошто? Бидејќи ние кога зборуваме дека воздухот е загаден, ние зборуваме за квалитетот на воздухот, на тоа што го дишаме. Меѓутоа, она што најмногу недостасува е да видиме зошто е воздухот загаден, односно тие PM10 частички од што потекнуваат. Е токму затоа се прави оваа студија, се вика пропорционирање на уделите на разни загадувачи кои учествуваат во тие PM10 частички и се покажа дека точно, бидејќи се ме правеше мерењето низ целата година и точно се увиде во месеците кога нели е ладно, имаме потреба од загревање на нашите домови, дека најголем дел од PM10 частичките во општина, да кажеме во општина Аеродром и во општина Карпош, учествува биомасата, односно низиното согорување. Согорувањето на биомаса, нели во главниот град Скопје, најчесто доаѓа од согорувањето на дрва во ложиштата. И сега иако нели овој податок и самото согорување на масата влијае, со неговото согорување се постигнува лимитот, односно го наменуваме граничната вредност што е пропишана во нашето законодавство за гранични вредности на PM10 частички, односно на PM2.5 частичките. Кој придонесува најмногу? Домакинствата, сообраќајот, фабриките или целокупно сите заедно? Значи, кога зборуваме за загаденост на воздухот, е комплексна материја, сите придонесува. И сега овие пресметки, кога се вика нели за емисии, бидејќи тоа што се емитува од согорувањето, дали е тоа од стационарни извори, во стручната литература станува збор, тоа е согорување, например, од ложишта, од оджаци, од индустрија, мобилни, кога викаме согорување од мобилни извори, тоа значи на транспортни возила, значи нели тоа што не излегува од издувните гасови од автомобилот. И сега тоа е комплексна материја и сите придонесуваат кон загадувањето. Меѓутоа најмногу кој придонесува во зимскиот период, тоа е согорување на огревното дрво, односно домаќинствата. И сега ова ние нели кога зборуваме дека домаќинствата се криви, ние го доживуваме многу лично тоа дека ние придонесуваме, нели како јас сум виновен за тоа што имаме загаден воздух. Меѓутоа овие пресметки мора да се напомене дека се прават на годишно ниво. Значи не се прават месечно или дневно, туку се зема целокупното, се зема на пример колку домаќинства имаме, колку дрва гориме, колку нафта се троши, колку бензин се троши и така се доаѓа до некои од резултатите. И да кажеме, не е само градот Скопје што покажува дека најголем дел во PM10 частичките има домаќинства, туку тоа се и другите градови, на пример како што се Берово, како што се Струмица, како што се Гевгелија, секаде таму највеќе се покажува дека домаќинствата најмногу придонесува кон овие PM10 частички и PM2.5 соодветно. Дали во ово истражување е посочено, еве бидејќи за квалитетот на воздухот во текот на целата година, колкава е концентрацијата на тие штетни частички PM10 частички, а која е онаа граница? Да, така. Значи, ние во студијата, тоа е пропишано со закон за животна средина, поточно со правилникот за квалитет на амбиентен воздух, каде што кажува дека годишната просечна е треба да надмине 40 микрограми на метар кубе и не треба да имаме над, не знам, 35 надминувања годишно.
Е сега, што се случува, иако кај нас трендот, значи на намалување, на подобрување на квалитетот на воздух, е надолу, но имаме подобар квалитет на воздух, сепак ние сме далеку над нормалата да дишеме чист и квалитетен воздух. Значи ние се уште имаме проблем со PM10 и PM2,5 частичките и треба во иднина се работи. Значи, за жал, воздухот е комплексна материја, што не може да се реши, например, да кажем, во една или две години, туку тоа се решава во процес од 20 години. Бидејќи ние зборуваме за домаќинство во Македонија, каде што имаме 500.000 домаќинства, и сите ние да почнеме да користиме чисти технологии, тоа е процес на замена, каде што нели треба да се преориентираме од дрво на некој друга почиста технологија. Ако зборуваме за возилата, ние имаме многу стар возен парк. Стандардите се, например, 80% ни се од евро 0 до евро 4, што се многу штетни за воздух, односно за влијањето на врз животна средина, и тој возен парк да се замени постепено не може во година две, тука е процес на 20 години. Исто така, нели имаме и јавна администрација, каде што се уште, освен главниот град Скопје, во другите градови се користи нафта или мазот за ложење. Значи, тоа е процес каде што треба да се замени. Едноставно, треба да се реши политичката волја да биде наклонета кон решавање на загадувањето на воздух, и секоја, нели, да кажеме, политичка партија или политичка власт, како ќе доаѓа да го продолжува тој процес, а не да се почнува одново и одново наназад, или да се, да кажеме, става во мирување. Единствената позитивна работа е дека до пред 2-3 години ние зборувавме само за загадувањето на воздухот во зимскиот период, а не се работеше. Меѓутоа, сега со измените на законот, Министерството за животна средина почнува да изработува преку нивната програма за инвестиции во животната средина, почнува да подготвува планови за квалитет на воздух во повеќе градови. Односно, за сега се опфатени некои 13 градови, што значи тоа и што е тоа доброто за граѓаните. Со изработка на плановите за квалитет на воздух, директно се посочуваат нели кои се изворите на емисии, каде треба да се влие и кои политики треба да се донесат со цел да се намали загадувањето на воздух. Токму овие планови укажуваат на таа работа, политичарите ќе бидат свесни, бидејќи станува збор за градоначалници, каде што директно влијат во нивните општини. Ако градоначалници се засегнати, граѓаните се повеќе и повеќе засегнати и се повеќе информирани. И на тој начин сега ќе може да се врши малку поволен притисок врз самите градоначалници да даваат и повеќе субвенции, а и да внесуваат повеќе пари за да имаме почист воздух. Пред самиот крај ве напоминавте дека не се решава овој проблем толку брзо, дека се потребни околу 20 на години, чинам така кажавте. Кажавте еве дека се прават планови за средување на овој проблем, но кога станува збор за оние фабрики кои што го загадуваат воздухот, односно да кажам, не ги почитуваат тие еколошки закони. Што се не сметате ли дека може би треба да биде поголема на казнивост за да не го загадуваат толку воздух? Вака, значи, кога зборуваме за индустријата и за фабриките, тие се директна надлежност, тие имаат интегрирани еколошки дозволи АИБ и тие се под директна надлежност на Министерството за животна средина. Односно, пример, ако зборуваме за фабриките како што се Liberty, Maxtil, или Усија и така натаму и така натаму, тие имаат еколошки дозволи, тоа значи дека имаат они континуиран мониторинг на квалитетот на воздухот, односно на сите испусти каде што има очак, да кажеме, континуирано се мерат емисиите во воздухот. Во случај да има надминување, тогаш инспекторатот за животна средина искача на терен, ги проверува нели записите, зашто имаат исписи 24 часови, и соодветно од ако го загадиле воздухот, имаат соодветни казни кои што треба да ги превзема. Така да во тој дел, да кажеме, тоа е регулирано со согласно нашето законодавство и тоа е надлежно Министерство за животна средина, односно за инспекторатот за животна средина. Ви благодарам многу за одвоеното време. Ви благодарам за гостувањето, им беше мило што разговаравме токму на оваа тема. Благодарам уште еднаш. Говоревме на секогаш актуелната тема загаден воздух, посебно во зимскиот период, но за жал загадениот воздух е присутен и во текот на целата година.